Здраво, јас сум Верче, доаѓам од Македонија. И сега сум многу среќна бидејќи бев дел од еден прекрасен камп со прекрасни луѓе. И малку тажно бидејќи што току завршивме со тоа кампување и беше многу убаво и прекрасно, исто така интересно. И сакам да кажам за англискиот јазик дека е премногу потребен бидејќи сето тоа вежбање, работата која што ја правевме беше на изборувањето беше на англиски јазик, исто така целата таа представа зборувањето беше на англиски јазик и на крај.